Понекогаш е добро да се зирне во внатрешниот свет на луѓето, да видиме кои се нивните интереси, кои што малкумина ги знаат или некои пак воопшто не дознале за нив. Така, денеска сме на викендицата на струмичанецот Кирил Николов, познат под надимокот Монде, кој што долги години на својата генерација, но и на младите љубители на кучење е познат како страствен одгледувач на кучења шарпланинци. Господин Николов, ви благодариме за гостопримството во вашиот прекрасен простор, оваа градина со јаболкници, каде што вие всушност одгледувате и кучења. Пред се да ни кажете како почна оваа љубов? Па уште многу млад. Уште како дете ги сакам кучињата. Сакам секој животно, нели? Сум чувал зајци, гулаби, кучина и после кога сам малку сознаел за раса шарпланинец, купив шарпланинци. И тоа бе увистина на една плата, една работничка плата. Сум одвоил и сум купил 2 женки шарпланинци. И од тук почнав таа љубов за шарпланинец. А кога беше тоа? Пред колку време? Па това е сигурно преку 42 години, преку 40 години ги гледам. Јас сум сега скоро 70, значи колку време ги гледам. Сум бил неколку 30 години, 29 години, 30. Повеќе од вашиот животен век живеете со шарпланинците. Зошто токму оваа раса? Прво, од е македонска раса. И тоа раса што стварно пленикови ќе ја видиш. Многу чиста раса, незакачлива, со деца многу мирна, многу културна раса, да едноставно се каже. Ако е овчарско куче, нели? Важно, дете јас не памнам шарпланинец да има закачено. Сега, ако некој повозрастен, он сега брани територијата. Случувало се и тоа, нели, ќе дојде некој на госте, може да биде нападнат. Ама јас, бидејќи се са во боксови, не ги пуштам слободно да шетат. Мислам ги пуштам, али се повеќе во бокси затворени. Колку кучење најмногу досега сте чувале и еве како ви минува времето со нив? Па сум имал најмногу до 8 кучиња. Мислам возрастни, посебно млади што е имало, нели? Не водам некоја евиденција за млади колку има излезено од нашата одгледувачница, а и тоа да напомнам, бидејќи одгледувачницата е регистрирана во ЕФЦ групата под број 149 и се вика Тивери шарпланинци. Значи, сите кучина педигрирани со документи. Нема куче кај нас не педигрирано. Се знаат потекло, мајка, татко, дедо, баба. 3-4 колена знаат, се знаат. И времето со нив ми е многу добро. Ми минам, јас сум пензионер и тука си помина многу фино. Ми доваѓаат пријатели у поста, исто така кучкари што ги викаме ние.
седаме тук, си правим разнода, така ми мина времето. Тешко ли е да се одгледуваат овие кучиња? Што е специфично, на што треба да се внимава? Види сега, не са пребирливи, значи що да му дадеш храна, всякаква храна яде, няма проблем кај него. Сега са мали, малци трябва да се избере, аз им давам сува храна готова, за малца да бидат по-израстни да бидат. И никой века са големи, не прибират храна. Значи, що да му дадеш, леп му даде, нещо манджа, храна им ставам унатре, значи не прибират, що е важно. Сакат да биде такова. Сега трябва редовно да охранаш. Събали аз кога ќе дойдам тука, първо им заметвам унатре, ги пущам малко, не ги пущам сите неднъж, видейки си имам омраза меѓу них, две машки, тежко да са заедно. И после им ставам, ти храни, що трябва, не са, важно ги гледам. И они се гледат от са добро по влакното, дали е добро хранено. Самото влакно е чисто и мазно, светка дори. Ќе го видиш, е така. Да. А колку кучиња имате во моментов и какви се, колку мажјаци, колку женки? Тука са 6 кучиња. Имам 4 женки и дома имам една женка, значи 4 женки и 3 мъжака са тука. Имам 2 мъжака, що са малко по-млади. И тай тук е преблуднак, тай век 5 годишен стар. Со него ги спарувам женките. Се чувствувате ли како пријател на шарпланинците со оглед колку децени сте поминали со нив? Много. Јаска у срцето ме е шарпланинус и друга раса, секоја раса ga почитавам, нели, ама исклучно шарпланинус ме е у срцето. Какви авантури имате со нив доживеано? Каде сте патувале, каде сте ги представиле? Имаме много, низ Македонија нема град дека не сме ги носили. Со сино заедно, сега сино Монтаво не е тука. И во Прилеп, во Скопје, во Битола. И сме покажали се добри резултати. Имате освоено некакви награди? Имам освоено награди, дипломи, пекари, што са сигурно преку 100. Посебно тие што са нели исклучиво што ги дават за кучиња што са за приплод. Тие са посебни документи и нема место дека не сме били. У Крушево ги носеме. Сега моментално сам не бива. Треба другар со него, со тебе да имам. Кој што рекол, сино не е тука. И аз сега сам си го гледам така и тук си го минал времето. Пензионерски ден, тук си поминал. Дали кучето е најдобар пријател на човекот? Си разговарате ли со нив понекогаш? Да, некој пати си пискам со нив. Им пискам, оти така истории волта, защо така направи? Значи најдобар другар. Нема сега бил от статука. И ще така да извест, аз ќе опуштам, тук и седна, он ќе до мене седа. До мене ќе легне и не мърда от мене. Не се дели от мене. А него ни учим от трябва да седа до мене, он сам се седнал до мене. Значи он всеки дек стварно го сакам. От него, ако не го сакаш, не седа от тебе, не. Мора да бегна страна. А што би им препорачале на оние кои што сакаат да одгледуваат куче, но се мислеле дали, например, волку големо куче е погодно за семејство, за мали деца? Види, за шарпанина за отгледваш, трябва да имаш двор първо. Он не е да оставаш до стан или да очуваш на тераца. Он е голем, снажен. И към доваѓа taj период кога са митарен, нели, сигурно остану ќе прави много проблем. Едно ще паги влакно и ти. А ако имаш двор, на него му трябва бокс 3x2. 3 метра на 2 му трябва бокс и тук да биде. И после може свободно си го шети. За деца е много миролюбив. За всеко дете, аз не падна, шарпанин да има нападнато. Така да препорачам, кой му има, може да нека гледа. До кога вие ќе ги гледате шарпланинците со оглед дека сами се грижите сега за нив? И аз ги гледам шарпанинците додека се може. Со всеки може да ти можем. Оти можем да доваѓам тука и негде ги гледам. Малко е нели 3 км по-далечен от Струмица, от градот. Доваѓам додека ми чука срце, всеки ги гледам. Е така. А срцето ви чука за шарпланинците? Да. Господине Николов, ви благодарам за разговорот. Навистина е импресивно ова што го правите и вашето несекојдневно, но многу благородно хоби. Ви посакувам уште долги години да уживате со вашите миленици. Благодарам и на вас за посетата и да бидеме живи и здрави, па да се видиме
И друг път да ми дойдат па на гости. Ви благодаря. Стварно ли?